Напуштил името на Исус Христос и не сме на двор со секорен. Немаш повеќе право на ово тело. Ова тело му припаѓа на Господа и е храм на Светиот Дух. Во името на Господ Исус Христос ти заповедувам. Дух на смрт напушти. Напушти однезе дух на смрт. Ти заповедувам во името на Исуса Христос. Надвор во името на Јешуа. Напушти сега со се коре. Напушти, не се враќај во однезе. Излези бесо, во името на Исус ти се поведува. Излези ти што ја правиш да е гневна на сама себе. Надвор однезе со се корени, не се враќај повеќе во однезе. И повеќе немаш никакво право врз низ излегове бесо. Божјата радост и Божјиот смев дојде врз вас и нека ме разгледа главото.